Последно издание на Дневникот во 20 часот. Добро вечер. Колона од автомобили долга речиси 5 километри се до бензинската пумпа на Мак Петрол направи застој на патарината Романовце. Нервозни и изреволтирани возачите велат дека чекаат дури по час и половина. Ова е проблем кој е вообичаен за овој период од годината кога голем број на туристи поминуваат низ земјава. Еве како беше на патарината Романовце некаде после 18 часот. Iz Grčke. Има ли застој доле на другата Не, патарина? само овде. Доле сме прошли одма, овде не знам што се дешава, стварно брук. Па сат и по веќе стоим овако. Идемо за Врање. Како е долу на патарината на Скопје? Нема го. Таму нема Нема. Из Грчке. Колку време чекате? 2 сата. Колку има надолу? Има 5 километра. Сат и 40 и 10 минути. Големиот празник Илинден е денот кога се одбележува македонската историја и постоење. Се празнува на 2 август и има посебно значење за секој македонец и го прави Илинден еден од најзначајните празници во Македонија. Крушево и меморијалниот центар Пелинци и оваа година сигурно ќе бидат најпосетени места, а нема да изостанат да бидат посетени и убавите излетнички места кои ги има земјава. Вообичаено за 2 август, кога се одбележува празникот Илинден, излетничките места се посетувани од голем број на граѓани. Добро јадење, забава и дружба со најблиските се најчестата слика која може да се види на овој ден. Кумановци секој според својот джеп и можностите ќе го прослават овој национален празник. Бабите и дедовците ќе одмораат со внуците во домашна атмосфера, но има такви кои денот ќе го поминат покрај река со скара и добра музика. Неодбележан нема да помине ниту празникот Свети Илија кој многумина го слават како слава, па токму поради тоа некои ќе го посетат и манастирот Свети Илија во селото Орашец. У Пелинци. Зошто? Па таму ќе има прослава. Прилike дома ќе биде. Не може да одиме никаде и дома. И вручине големе. Добро е да се иде, али кој може во границе на могуćности. Ние ќе го проведеме овој празникот убаво. Ќе одиме во Орашац, има слави се во Свети Илија, денот, манастирот слави, таму ќе проведеме до пладнето. Од пладнето може да одиме негде на гости, да се прошетаме и така, убаво да си пројдеме, пензионерски така. 2 август е национален празник за Република Македонија, што секој од нас што живее во Република Македонија е должен да го прослави достоинствено и да го испочита. Оти ако не беше 2 август, не ќе бевме она што сме денеска, нали? Ние се надеваме да појдеме можеби до Пелинце, како и вообичаено, до река, еве како што рече господјава до манастир Свети Илија во село Рашац, ја таму бев едно 5 години на парокија.
и така молитвено, после малку на релаксација до река и така. Празникот, па убаво е било кај да се отиде, али временските услови ни се у овој момент, така да најверојатно дома. Ќе идемо негде покрај рекот, ќе си седнемо со каричку, со пивце, таму ќе го пројдемо со унучиња, со фамилија. Дома, со своите најблиски внуци и така. Кој ќе го проведеме? Дома. Па зашто? Ќе чувај внуциња, млади нека и сетат. Илинден има посебно значење за историјата на македонскиот народ заради тоа што на 2 август започнало Илинденското востание во 1903 година, а во 1944 година е одржано првото заседание на АСНОМ. Денес илинденската традиција е испреплетена со патриотски, фолклорни и религиски символи што го прави Илинден еден од најбитните празници во Македонија. По повод 2 август на иницијатива на невладината организација Мајка и општина Куманово им беше доделена хуманитарна помош на членовите на семејствата на специјалците од Министерството за внатрешни работи кои загинаа на 9 мај во полициска акција во населбата Диво населе. Невладината организација Мајка во соработка со општина Куманово и избратимените градови на општината собра парични средства кои денеска во просториите на општината им ги врачија на семејствата на 8 полициски припадници кои ги загубија своите животи додека беа на задача во Диво населе. Во организација на хуманитарната невладина организација Мајка по нивна иницијатива, ја користам ова прилика да изградам голема благодарност за соработката со невладините организација, пред се со Мајка, кои во секои вакви случувања, елементарни непогоди, поплави и овие немили настани кои ни се случија во Куманово, е тука присутна и организира овакви хуманитарни акции, денеска под нивно покровителство на фамилиите на починатите припадници на МУП, од соберени средства од разни донации пред се братски градови, невладини издруженија, поединци, по 91 на секое семејство, на сите 8 семејства починати на починатите од насталите од 9 и 10. Од невладината организација Мајка велат дека и покрај тоа што не може да ја пополнат празнината на семејствата, сепак со одредени парични средства и донации се надеваат дека некоја нивна потреба ќе се задоволи. Значи, хуманитарната организација Мајка од своето постоење од 92 годината, овие 23 години, секогаш е со луѓето кога се во неволја, како во Куманово, во Македонија и пошироко. До сега сме помагнале на многу луѓе, така и во овој немил настан што се случи на 9 и 10 мај, сакавме да сме со семејствата кои што ги изгубија своите најблиски, знаеме дека не можеме да ја надополниме нивната загуба, но барем со одредени парични средства кои ги прибравме од различните донатори, некоја нивна потреба ќе се задоволи. Особена благодарност изјавам исто така и јас до општина Куманово до градоначалникот Зоран Дамјановски, што не овозможи контакти со збратимени градови со кои што е збратимена општина Куманово и најголема благодарност да упатиме до општина Биелина, која што уплати парични средства на жиросметка на Мајка, кои што се наменски искористени еве сега во овој момент да се поделат на семејствата. Акцијата се организира по повод престојниот празник 2 августа. Голема благодарност беше изразена до градот Биелина, кој е еден од збратимените градови со најголема донација за семејствата на загинатите припадници. Во овие летни горештини пожелно е секој човек да има доволно вода. За жал во реалноста не е така. Село Романовци веќе подолго време мака мачи со водоснабдувањето, иако постојано бара помош за разрешување на горливиот проблем. За жал ни апелите не помогнаа, па жителите најавија дека ќе преземат други чекори, за да нивниот проблем навистина биде сватен сериозно. Се случува и тоа во 21 век да некое населено место мака мачи со водоснабдување. Селото Романовци се соочува со хроничен недостиг на вода, но за жал без конкретно решение. Господине Мети, Романовци има еден многу друг, да кажеме така, тежок проблем, водоснабдувањето кој никако да се реши во интерес на сите жители на ова село. Кажете ни конкретно докаде целата ова работа? Ова работа, како можете дознале за водот, сега цел месец дана немашме воду. Изгорен ни беше мотор поради напон на струја. Паднат напон, немаш му некои добри заштите
и дојде до прегорење на моторот. Како живееше селото? Малку е чудно од 21 век да нема вода. Селото живееше со флашиња пластични од град, од некои комшија кои имав бунари за пиење. Сега што понатаму? Како да се реши овој горде проблем? Што ќе преземете вие? Овој проблем треба да преземеме со шрајкување или со блокирање на патот. Иначе с милост нема никакво решење. Ми како местна заедница немамо никакви ингеренции за овој водовод. Сега моментално постои голем проблем со ЕВН, што имамо долг према ЕВН 2,5 милиона денара. Они доаѓа работни денови од Сабајле до кај 4-5 ни га исклучуе струја на пумпата. Дали вие преговарате со ЕВН да го долгот плати на рати? Преговаравме, решење нема за тоа, пошто нема како да платимо, не смо овластени за тој водовод. А кој е властен за тој водовод? Никој. Останало на местна заедница, ако може да го издржите, издржите, ако не, на руке на Господ. Дали барате помош од локалната власт? Побаравме писмено од општина Куманово да го преземат мрежа, да го одржуе или да се вржуе со липковску воду за пиење. Они викат дека блокирани смо, не може да взимамо мрежа за одржување, имамо по град големи проблеми со водо, неќемо да се ширимо со проблеми. Овој водовод ни е донација. Граѓани како граѓани сега моментално знаев дека како местна заедница Немате средства? Средства, немамо ингеренција како местна заедница. Добро, и за крајот, како ќе се реши овој проблем сега? Не може да останат жителите без село или да се мачат со вода? Жителите моментално се мачат додека не презима мерки општина да го преземе мрежа да го одржуе, нема никакво решење. Ако не ќе општина, мора да правиме блокаде, нешто, да тражиме помош од владу. Да се надеваме дека долгогодишниот проблем на жителите на Романовци еднаш за секогаш ќе биде решен и ќе имаат нормално водоснабдување. По повод традиционалната манифестација бдење на кокински мугри која се одржа во раните утрински часови, Ивана Младеновска разговараше со Божана Перотрајковска, председател на Друштвото на писатели на Куманово и на Сојуз на писателски асоциации на Република Македонија. А и со нас во студиото е господја Божана Перотрајковска, председател на Друштво на писатели на Куманово и на Сојуз на писателски асоциации на Република Македонија. Со неа ќе разговараме за манифестацијата бдење на кокински мугри. А еве вие сега доаѓате директно од манифестацијата, како помина таа? Ние направивме детални подготовки за оваа манифестација, како и претходните години и оваа година. Скоро месец дена ни требаше да ги подготвиме сите активности што треба да се случат. А меѓу другото е пред се поканата на градовите од писателските асоциации на Република Македонија. Тие градови што се литературни клубови и други со други наслови се од Охрид до Кочани. Значи 11 градови се членови. Сите се известени навреме, пред 2 недели, значи да можат да подготват, да одржат состанок и поканети се од сите асоциации по 4 членови, 4 писатели кои ќе учествуваат на бдење на кокински мугри. Поради времето, да не кажам жешките денови и часови, како што се веќе неколку денови, ни се откажа доста, меѓутоа пак имавме ние 45 гости од Охрид, од Прилеп, од Кавадарци, од Велес, од Скопје, од Кочани, од Штип, значи и ние, па бевме доволни, значи скоро еден автобус. Со нас беа и членови на
културно-уметничко друштво Панче Пешов, кој што мигот го пополнија со зурли и тапани, а во улога на племенски старешина беше акторот Тихомир Стојановски, кој даде една содржина, молбена содржина на како племенски старешина до Богот Сонце да ја благослови земјата со плодородие на тој начин што од земјата се пуштат во одредени длабнатини разни производи, овошје, зеленчук и теракотни садови, за да се во длабината на земјата да биде плодородна и да се знае, значи сонцето кога е во маркерот, секој пат во одредени периоди од март, јуни, јули, септември и понатаму во декември, секој пат има нешто што ги поттикнува луѓето како да се однесуваат во своето секојдневие. Да речеме во мај месец што да садат, во јуни месец да се жнее, во јули месец да се жнее и да се берат плодови, во септември веќе земјата да се подготвува за наредната година и така. Значи, сите ритуали ги правеле нашите прародители и тоа нешто се уште се случува, макар да ние сега на тој начин не се молиме, бидејќи нашите услови се поинакви и веќе со други сознание за да се направи, да се посади нешто или да се обработи. Многу интересно беше. Имавме гости дури од Канада и од Америка, од Њу Јорк. Посакале да дојдат, беа особено радосни што се присутни. Имаше луѓе и од Србија, имаше од граѓанството и од Куманово, и од Скопје, и од други градови, што не беа повикани од Друштвото на писатели, меѓутоа тие како љубители на височините, љубители на култот на нашите прародители дојдоа да се надишат од тој воздух, да земат космичка енергија која што ќе им наполни срцето со енергија и ќе ги држи малку повеќе со позитивна енергија. Во рамки на репертуарот на манифестацијата Топол културен бран, вчера вечер на отворената летна сцена на плоштадот Карпошово во Стание во Крива Паланка беше представена комедијата Љубовник со висок стил во изведба на членовите на аматерскиот театар Мирка Гинова од Демиркапија. Кривопаланчани вчера вечер на плоштадот Карпошово во Стание имаа можност да уживаат во изведбата на комедијата со наслов Љубовник со висок стил на актирите од театарската аматерска група Мирка Гинова од Демиркапија. Представата е според текстот Реј Кунија во режија на Томе Атанасов. И на крајот фатив дека не се седи на два стола. Актерската екипа задоволна од изведбата на отворената летна сцена, како и од енергијата со која ги прифати публиката и се забавуваше во текот на вечерта. Јас ова вечер имав чест за прв пат да настапувам пред вашата публика или пред во вашиот град Крива Паланка. И навистина публиката беше одлична, супер се забавав и се надам пак ќе имаме прилика да дојдеме овде да се представиме со некоја друга представа. По мене ми е прв пат да бидам овде на отворено. Значи претходно имам давано бевме во салата. Значи доста добро искуство. Значи публиката беше супер, одлична.
презадоволна. Мене ми е втор пат да сум овде во Крива Паланка и втор пат на отворена давам представа. Крива Паланечката публика е сегаш прекрасна и минатата година кога бевме беа супер, исто и сега. Не сме изненадени затоа што веќе очекувавме и се надеваме дека ќе продолжиме да доаѓаме тука, па тие да дојдат кај нас и така, да размениме некои своји соработки театарски. Покрај тоа што настапивме доста низ Македонија, значи настапивме низ многу градови, мислам дека некаде на околу 3-14 пати е дадена оваа представа. Имавме чест и задоволство да настапуваме и надвор од нашата држава, значи настапувавме во Србија, во Алексинец, тоа беше некаде пред 2 недели. И со нив соработуваме веќе подолго и одиме секоја година таму со нови представи. Таа е една комедија во која што има на крајот една своја поука, дека во животот не треба никогаш да седите на 2 столчиња, без разлика на што. Стрикно во представата беше дека не смееш да имаш 2 жени, затоа што ќе бидеш откриен на крајот. Представата Љубовник со висок стил е дел од програмата на Паланечко културно лето и Топол културен бранд 2015 во организација на локалната самоуправа на Крива Паланка и Националната установа Центар за култура Крива Паланка со поддршка од Министерството за култура на Република Македонија. И покрај апелите за внимателност и недозволено палење на стрништа, граѓаните однесувајќи се несовесно, постојано предизвикуваат пожари од различни размери. Еве каде беа регистрирани пожари во североистокот. Пожарникарите од општина Старона Горичане вчера 2 часа гаселе пожар во близина на село Облавце. Како што изјави денеска командирот на територијална противпожарна единица Старона Горичане Оливер Стојмановски, во пожарот кој настанал изгореле околу 2 хектари сува трева, стрниште и 30 бали слама. Пожарот е локализиран вчера со едно противпожарно возило и 2 пожарникари, а во гасењето се вклучи и жителите на околните куќи, изјави Стојмановски. Пожарот настанал на површина во близина на регионалниот пат Куманово-Крива Паланка. Во Кумановско вчера е регистриран уште еден пожар во село Романовце каде што било запалено стрниште. Кумановските пожарникари интервенирале од 1 час по полноќ со 3 пожарникари и едно противпожарно возило. Екипите на територијалната противпожарна единица од Крива Паланка изминатите 24 часа интервенирале на 2 пожари кои се случиле на отворено. Едниот во селото Конопница каде е опожарен 1 хектар борова шума, додека другиот во село Добровница се случил на приватен имот каде изгореле 2 хектари сува трева, 1 тон сено и околу 20 народни дрвца. Одговорните апелираат да се внимава и да се почитува забраната за движење во шумите. Во рамки на акцијата за откривање на нерегуларна продажба на акцизна стока, заеднички тимови на Царинската управа и управата за јавни приходи извршија координирани контроли на 50 на објекти каде се продава ваква стока. Контроли беа спроведени во Велес, Куманово, Охрид, Ресен, Струга, Битола и Прилеп. Во 13 објекти е откриена незаконска продажба на алкохолни пијалоци и цигари. Царинската управа и управата за јавни приходи координирани во 6 градови во периодот од 27 до 30 јули откри и заплени 117 литри алкохол и 23 кутии цигари во рамки на акцијата за откривање на нерегуларна продажба на акцизна стока. Во 13 објекти при контролите спроведени во Велес, Куманово, Охрид, Ресен, Струга, Битола и Прилеп, соопшти денеска Царинската управа е откриена незаконска продажба на алкохолни пијалоци и цигари. Привремено се задржани околу 117 литри жестоки алкохолни пијалоци без или со странски бандероли, за кои не е платена акциза и за кои не постојат документи за потекло и за здравствена исправност. Од нив 69 литри се домашна ракија, а остатокот се различни видови жестоки алкохолни пијалоци. Во една продавница во Струга во бункер во подот под пултот за продажба откриени се 23 кутии цигари Малборо и Престиж без и со странски бандероли, се наведува во соопштението од Царинската управа. Се посочува дека овие контроли се спроведуваат со цел да се обезбедат основните принципи за фер конкурентност, правилна наплата на буџетски приходи, но пред се за да се заштити здравјето на луѓето. Како резултат на сите мерки поврзани со акцизите што ги презема Царинската управа во континуитет
но и зајакнатите контроли на употребата на акцизните маркички во периодот јануари-јули 2015 наплатени се приближно 15% повеќе акциза за тутун и тутунски производи отколку во истиот период во 2014 година. Дополнителни санкции на САД против Русија, поплавена парагвајската престолнина Асунсион, крвава геј парада. Вести од светот. Соединетите американски држави соопштија дека воведуваат дополнителни санкции против руски и украински правни и физички лица, пренесува Бета. Министерството за финансии наложило мерки против 8 правни и физички лица во Русија и Украина кои пружале помош на Генадиј Тимченко, познат руски милијардер, трговец на газ, претходно санкциониран поради врски со Кремљ. Предмет на нови санкции се и две фирми кои помагале на Борис Ротенберг, руски бизнисмен и сојузник на рускиот претседател Владимир Путин. Санкциите беа воведени како одговор на действијата на Русија во Украина. Над 37.000 лица се евакуирани од своите домови во парагвајската престолнина Асунсион поради поплавите што го зафатија градот, јави ТАС. Поплавите ги предизвика реката Парагвај која се излеа од своето корито. Меѓу најтешко погодените делови на Асунсион од поплавите е и населбата што неодамна ја посети папата Франциско за време на неговата турнеја низ Јужна Америка. Парагвајските власти презедоа мерки за времено сместување на евакуираните лица и за нивно обезбедување со храна и облека. Експертите проценуваат дека излевањето на реката Парагвај се должи на природниот феномен Ел Нињо, кој придонесе за зголемување на температурите во реонот на источниот дел на Тихиот океан за 5 до 9 степени Целзиусови. Евреен избоде 6 учесници на геј парадата која денес се одржа во Ерусалим. Премиерот на Израел Бенјамин Нетањаху го осуди инцидентот како многу сериозен и додаде дека одговорните за нападот ќе бидат процесуирани, бидејќи слободата на индивидуалниот избор во Израел е основан вредност. Напаѓачот со нож нападнал 6 хомосексуалци, од кои двајца се наоѓаат во критична состојба, пишуваат медиумите. Според представници на геј групацијата, нападот нема да го запре нивното движење. Работнички направи сензација и го победи Трабзонспор со 1-0 во првиот квалификацијски меч од третото коло за пласман во Европа, Лигата на УЕФА. Работнички направи сензација и го победи Трабзонспор со 1-0 во првиот квалификацијски меч од третото коло за пласман во Европа, Лига на УЕФА. Голот на капитенот Бажи Илиовски во 23-та минута по филигранското додавање на Стефан Вујчич го кутна фаворитот од Турција. Трабзонспор е 10-кратно поскап проект од Работнички и тимот вреди над 100 милиони евра. Но крај Вардар во Скопје повторно во мода беше романтиката. Борбени, трпеливи, конкретни и квалитетни беа фудбалерите од Македонија во дуелот со турскиот клуб, особено во првото полувреме кога беше решен мечот. И во вториот дел Работнички равноправно се носеше со ривалот од Турција, а шансата на мечот за 2-0 ја промаши Чуму Анене во 73-та минута. Шпицот на домаќините Осамен промаши со глава од само 5 метри. Сепак околу 10.000 гледачи на националната арена Филип II со грамогласни аплаузи ги испратија играчите на Работнички и тоа апсолутно заслужено. Реваншот е за 7 дена во Турција. Вести од меѓународен спорт. Војводина ја прегази Самдорија, шпанскиот прволигаш Валенсија сака да го продаде напаѓачот Алваро Негредо во Премиер лигата. Од она што вреди да се извои од вчерашните дуели во квалификациите за Лига на Европа, сигурно е прекинот во Тирана на дуелот меѓу албанскиот Кукиши и полската Легија. Фудбалерите на Војводина ги воодушевија не само љубителите на фудбалот во Србија, туку и во Италија. По спектакуларната победа на гости против Самдорија од 0-4 во рамките на третото коло од квалификациите за Лига Европа. Тренерот на Самдорија Валтер Зенга ја презеде одговорноста за поразот во првиот меч, но тоа не го намали незадоволството на навивачите кои на крајот на надпреварот од трибините му порачаа одиси. Шпанскиот прволигаш Валенсија сака да го продаде напаѓачот Алваро Негредо во Премиер лигата, а отпочнати се прелиминарни преговори со англиските клубови Арсенал и Ливерпул, кои се во потрага по голгетер.
тренерот на Валенсија Нуно Санто одлучи дека Негредо нема да му биде потребен за новата сезона, па раководството на клубот се обидува да склучи сделка за негово враќање на островот. Негредо го носеше дресот на Манчестер Сити во премиер лигата, од каде што дојде на позајмица во Валенсија, која подоцна и го откупи неговиот договор. Предходно Негредо со успех го носеше дресот на Севилја, каде на 139 надпревари постигна 70 гола. Арсенал е подготвен да плати 20 милиони фунти за да го доведе Алваро Негредо на Емирати, откако на Арсен Венгер му пропадна планот за ангажман на Карим Бензема од Реал Мадрид. Ливерпул засега нема искажано конкретен интерес со официјална понуда за шпанскиот фудбалер. Од она што вреди да се издвои од вчерашните дуели во квалификациите за Лига на Европа, сигурно е прекинот во Тирана на дуелот меѓу албанскиот Кукеши и полската Легија. Мечот е прекинат на почетокот од второто полувреме непосредно откако Рженичак погоди за водство од 1-2 на гостите. Домашните навивачи со камен во глава го погодија гостинскиот играч Андреј Дуда. Судијата Штефан Клоснер од Швајцарија веднаш го прекина надпреварот. Официјалните лица од УЕФА потоа соопштија дека надпреварот нема да биде продолжен, а тоа значи дека Кукеши најверојатно ќе биде казнет со службен пораз од 3-0. По вестите од спортот следува временската прогноза. Тоа беше се што подготвивме за денес. Ви благодарам на вниманието и имајте пријатна вечер.